Тоше Проески е познат како човек кој верува во Господ, кој сака да помага и да ги гледа луѓето среќни. Неговата хуманост е многу пати потврдена, а токму во родното Крушево тој го започна реновирањето на манастирот Свето Преображение, заедно со неговиот татко Никола и пријателите. Довелете во Свето Преображение Крушево, црква која е се уште во изградба. Конаците ги видовме, ќе ги снимиме покасно уште малку. Ова е црквата во која не се срамам, се разбира дека ми е чест да кажам дека доста често сум работел физичка работа и можам единствено да се поносам со тоа. Повелете со десна нога влезете. Дай ми Боже, борда ми порасне. Но мирот си го најавјам тука, мирот ми е тука и мислам дека ова е суштината. Нема слава, нема популярност, славата не ми е битна, никогаш нема да проаѓам преку живи лешеви за да стигнам до слава, заради тоа што не ми е потребна. Ја сакам музиката и ова го работам заради музиката, не го работам заради слава. Овде ми е мирот и знам дека после се ќе завршам тука. Мислам дека верата е единственото нешто што остана недржи во нормала се уште.